Во студиото ја имаме Ивона Јовановиќ, која по неколку учества на талент шоуа конечно реши да ги земе работите во свои раце и дебитираше на Макфест со темата «Убав е овој свет». Добре дојде, Ивона, како си? Фала ви на поканата, пред се фала ти на поканата. Одлично, одлично. Два чекав да почне емисијава и да поразговараме малку. Баш ми е мило, убава енергија шириш и ти се надевам, исто се чувствуваш. Да. Убав е овој свет е дело на Филип Неделковски, инаку Филип е дете на родители кои целиот свој живот и кариера го имаат поминато во музичките води, имено станува збор за Огнен Неделковски, точно, кој е многу добро познат текстописец, додека неговата мајка Сонја секогаш со полно срце и гласно ги брани и се залага за македонските изведувачи. Како дојде до оваа соработка? Како што кажа на почетокот, после низа на учествување на шоу, ја добивав постојано песни, постојано демо снимки, но ни една не го разбуди она нешто у мене. Јас секогаш го велам она нешто у мене, да го почувствувам дека тоа е тоа. Ми пристапи Огнен со тоа што ми рече дека неговиот син има направено нешто кое што мисли дека ќе можам да го изведам јас. Ми ја прати демо снимката и ми требаше едно 15 минути да се осадам да ја симнам од мејл, затоа што осеќав некоја вибрација, чувствував дека тоа е тоа. Така. Од како ја симнав, од како ја преслушав, само кажав, окей, моја. Инаку Филип исто така е почетник во својата кариера, може би и на тоа ниво некако сте се поврзале? Може би, али иако е почетник, тоа не може да се слушне песнава. Така, да, секако. Дебитираше на Макфест, фестивал со долга и богата традиција. Какво беше искуството за тебе и како ја прифати публиката Убав е овој свет по твојот настап на Макфест? Јас морам да кажам еден фан факт. Јас не учествувам прв пат на Макфест, учествувам прв пат сама, но 2015 година учествував со Рафинерија. Добра. Во една нумера «Тешко време», која што никогаш за жал не излезе во јавноста. Ова е прва моја песна сама на Макфест. Солистичка, значи? Да, солистичка. Сум учествувала у многу емисии, у многу шоа, пред многу камери, но Макфест беше друга димензија за мене. Моментално, ова што го слушам, тоа не сум јас. Имав огромна трема, затоа што многу време ја чекаше публиката песнава. Добра. И ми беше онака некако терет, страв дали ќе ја прифатат, прва песна, што како. Тоа може да се слушне. Ова не сум јас на снимка од Макфест, затоа... Ке имаат нашите гледачи прилика да те чујат во полн сјај вечерва. Да, се надевам. Ексклузивно, нели, за прв пат акустична изведба во живо на Убав е овој свет. Убав е овој свет доби видеозапис. Во спотот те видовме заедно со твојот другар од детството Марио Арангеловски. Кој стои за овој аудиовизуелен пакет и како си поминавте на снимањето? Верувам дека би било многу слободно и многу комотно за тоа што со Марио се познавате одамна. Точно. Позади видеозаписот стои за мене многу блиски луѓе. Давид Радичевски, односно Дејвид Блек, познат на широката јавност на македонскиот јутјубер, Александар Ризински, а видеото го монтираше Александар Комненович. Сите тие се другари мои, кои што имаат одлична енергија. Марио е модел во самиот спот. И толку имаше одлична енергија на снимањето, толку бевме позитивни. Се гледа у спотот дека се поминавме феноменално на снимањето. Така, верувам и баш ми е мило што било така. Во позадина слушнавме делот «Убав е овој свет», а сега мислам дека не треба да ги држиме нашите гледачи во неизвестност. Сцената е твоја, повели. Кога се сака, убав.
свет, подай ми рака. Имаш во очите чуден сјај, дека ме сакаш ти. Најмило море, имаш во очите чуден сјај, дека ме сакаш ти. Дека ме сакаш ти, добро знам, сонцето.